Штипската касарна денес го одбележа денот на Вториот механизиран пешадиски баталјон, чии почетоци датираат уште пред 70 години. Вториот механизиран пешадиски баталјон денес претставува респектабилна воена сила пополнета со материјално-технички средства и персонал кои се оспособени за извршување на борбени задачи во сите услови и во склад со стандардите на земјите членки на НАТО. Пофалби за подготвеноста и посветеноста во работата на воената единица дојдоа и од највисоките воени старешини. Во текот на изминатата година, како баталјон и бригада бевте иницијатори на многу активности поврзани со обуката, нови техники, процедури, искуства и знаења се пренесуваа од припадник на припадник, од единица на единица. На полето на соработката со цивилните институции бевте исклучително активни, помагајќи секаде каде беше возможно и вклучувајќи се во акции од општествен интерес. Оваа единица традиционално постигнува одлични резултати не само во изградбата на борбената готовост, туку и во извршувањето на мисиите надвор од државата. Освен во одбраната на суверенитетот и интегритетот на државата, штипските војници се покажаа и докажаа и на мисиите надвор од Македонија, како во Ирак, Авганистан и Босна и Херцеговина.